Да, сеќе раскажеме со нашите следни соговорнички и гостинки во утринска на Тилма, многу плескаме. Да, настанот кој што го најавував му што од понеделникот го се така. Фестивалот од како реков од ребро до рок-н-рол. Дали од лево или од десно ово? Се едно. Ама ребро е жена се створила. Ете да, така се вели и така е насловен и фестивалот, па време е да ви ги представиме и нашите следни соговорнички, три прекрасни девојки кои еве заедно со нив ќе го најавиме нивниот настап во рамките на овој фестивал. Да, Марта Куч, веднаш до Гоце, Ирена Стојановска и Александра Мирсинова од бендот Trinity Strings. Дами, добре ни дојдовте. Добро. Дали сте добри? Периодов предпоставувам поинтензивно во однос на проби за тоа што не очекува во рамки на фестивалот. Кога настапувате? Во петок настапуваме, во втората вечер, во 8 часот. Во 20 часот, да, младински културен центар. Да, во МКЦ, да. Да не дојде некој во 8 за бајле. Да не дојде некој во 8 за бајле, да. Што ќе понудите на публиката? Пред се ова еден фестивал каде што настапуваат исклучиво женски музичари, музичарки. Прв ваков да. Од овој калибар. Ајде прво како се случи вие да се најдете на овој фестивал? Предпоставувам поканата дојде од Принц, меѓутоа веројатно околу целиот концепт на самиот фестивал како изреагиравте? Па Ирена ни се јави да ни каже за проектов пред месец дена. И ние со Принц разговаравме пред околу 2 месеца, ми раскажа за неговиот концепт и многу ми се допадна и сега во прв момент беше во помал состав како да излеземе, додека го смисливме нашиот концепт, требаше време и на крај го добивме тоа што го добивме. Малку е интересно што овој фестивал е малку повеќе нели карактеристичен и таков е и насловот поврзан со рокот, а вие не свирите рок, туку малку ребро до електронска музика. За вас посебен слоган ќе направиме. Виолончело и две виолини. Да. Имате уште еден член, така? Да. Да, поздравиме. Тоа е Катерина Чедомирски, таа ни е диджеј. И имаме соработка веќе скоро 2 години заедно со неја. Настапуваме често. И тоа. Инаку музиката имаме собствен продуцент, што ми е многу драго што го најдов и ни се посвети многу. Тоа е Машко. Се вика Владо Гроздановски. На него примерна цел му е UK40, па затоа малко е запоставено овде на нашава сцена. Меѓутоа, баш заради тоа имаме и многу европски звук, што ќе чуете во петок. Да. Имаме и некои инсерти, па ќе замолам од режија да ни ги пуштат. Александра, ајде малку да ја запознаеме публиката со вашиот бенд, од кога постоите, како се формиравте и што е она што ве предизвикува да се уште нели создавате музика, да творите на македонската музичка сцена. Бидејќи нели не сте она мејнстрим, не сте нели поп музика, нешто што голем дел од луѓето можеби најмногу на тоа се фокусираат заради тоа што можеби само тоа се сервира во најголем процент на медиумите, меѓутоа ние сакаме секогаш да поддржиме и малку по алтернативна музика, нешто малку поинаку што исто така се создава од нашата земја. Ова е фанк. Менуваме стилови и на самиот настап има различни. Има хаос, електронска музика и диско фанк. Че миксата? Супер. Да, да, па Кате ни е за тоа таму. Класична музика. Кате, што ќе се микса? Трите работиме во македонска опера и балет. И од таму почнавме заедно да, како група, да соработуваме. Тоа уште пред 10 години? Да. Да. Па да. Започнавме, да. 8 со класика и сега више. А инаку се знаеме од школски денови, мислам, ние сме цел живот заедно во музичко, како ќе почнеме, од нижо, средно, факултет и цел живот заедно. Шубаво, така не е било, кога се познаваме. И првија сме на приватни сестри сме, да. Сестри сте? Да, така да. Кои? Ние две. Сестри сме, добро. Колешки, сестри, да. Заборавихме и на тоа, нека. Што ве мотивира, во денешно време се уште да создавате музика, да правите авторска музика, вели имате продуцент, работите постојано на проекти? Не знам, тоа си доаѓа од внатре. Сега малку ни досадува да се движиме во еден жанр, најверојатно, правец. И јас уште одамна се интересирам многу за технологија, за тој продуцентскиот момент. И практично го учам паралелно заедно со продуцентов. Уствари веќе јас 8-9 години работам со тоа. И тоа е тоа, не знам, седнувам во студио Сабајле во 7 часот, ќе оставам малата во градинка и се заборавам.
Да, тоа сега е, ни е прв да. Пат со електронска музика, всушност. Да, да, вака интензивно. Да. Предходно сме пробувале, вака на настапите, гледаме генерално да имаме некој поприфатлив материјал за публиката, преработки. Нешто што ми е познато. Да, нешто што ми е познато. Како е да се плива еве во македонски музички води со она што вие го создавате, го интерпретирате? Да се изборите па, воопшто нели на музичкиот пазар, да се биде дел од присутен помеѓу публиката. Гледаме да се издвоиме со стилот, значи начинот на кој што ги презентираме работите. Бидејќи е традиционално нели да се има пејачка или пејач бенд, да се да е составот потрадиционален, ние сме нетрадиционален. Нетипичен. Состав да. Нетипичен, да. Сакате и да експериментирате? Тука мислам дека се издвојуваме многу. Па да бидеме различни. Од секојдневниот. Марта, како реагира публиката на, на вас, бидејќи ве веќе 8-9 да, години сте нели да. Заедно, како што ни споменавте. Во петок ќе ве видиме на настап во живо, за оние кои што не имале можност. Во МКЦ, да. Во 20 часот. Како реагира до сега публиката? Има ли фидбек? Дали ви се полни настапите? Колку често ги имате истите? Да, па имаме често настапи, сега поготово септември ни беше фул. И имаме многу позитивна реакција од публиката, им се допаѓа да. Тоа што го правиме, воодушевени се. Каде од нас снимаат, случуваат. Па на доста ивенти настапуваме на приватни забави, да. И свадби често. Не викаат како атракција во средниот дел од свадбата обично после вечера, им е интересно, излегуваме, ние имаме лайтсейбер моменти со гудалата, шоу правиме и практично тоа име тоа што и знаеш што не донесовте инструменти. Интересно е дека сте на гудачки инструменти, така? Да, да. Трите. Супер. Да, што се гуда? Движиме низ публиката и така малко е. Не снимаа сите обавезно. Што денеска не дојдоа со инструменти, ама ќе ве очекуваме следен пат. Да кога ќе промовираме видео. Да, а тоа ќе биде да, наскоро се работи? Наскоро, сега треба да го снимиме, всушност чекаме да заврши овој проект за да го снимиме, имаме песна од, односно преработка направив од песната на Роберт Билбилов и заедно со негова копродукција ја издадовме веќе со тоа што треба сега да направиме. Се работи за Луцум по тебе. Александар Тарабунов ја изведе таа песна. Да. Е, сега ние малце у наш стил ја преработивме. Да. Со стрингови, нема пеење. И со малко диско ритм. И кога може да очекуваме да снимаме сега од па да видиме како се работа како да се малку организираме. Улабавиме па да ќе почнеме. Би требало во Црна Гора. Да. Да. Ќе одиме во Црна Гора најверојатно да го снимиме спотот. Зошто таму? Е па сакаме малце да смениме амбиент. Значи размислувавме каде, што, како Скопје некако истрошено. Истрошено, да. Мислевме малку чисто да освежиме. Да, таму има доста убави локации, па да пробаме, да видиме. Им ке се прошетате, им ке снимате, им ке се забавувате. Мене ми е супруг од Црногорец, па таму исто ми е дома. Епа, значи полека ќе се работата, полека, полека. Полека по Црногорски. Кроце, кроце. Полека по Црногорски. Повеќе македонската опера и балет како една инспирација за музицирање и за создавање на квалитетна музика, или пак овој вториот дел некако каде приватно се обидувате квалитетно и да го искористите слободното време, меѓутоа и да се биде малку повеќе присутен помеѓу публиката. Па, малце е комплексно тоа, вака од музички аспект, операта си е нешто што мислам дека различен стил на музика е, да. Не само што е различен стил, него едноставно е на многу, многу, многу високо ниво. Значи, мислам дека единствено... Не, различно е се и тоа не може да се споредуваме да. И тоа сега ви има и тамо што да правиме, мора да прашаме се. И сега ние се трудиме на некој начин да избалансираме, да го искористиме тоа мерило за квалитет што го имаме во операта, да го пренасочиме и во овој дел. Сандра, ајде да кажи ми нешто, само да. Не знам што да кажам. Како ја доживуваше ве ти работата во опера и колку таа ти е, не знам, инспирација за и да го создаваш ова што го правите заедно со девојките во бендот? Како па ми исполнува, поготоа за тоа што работам со одлични колеги, музиката многу ја сакам, класиката. И... Зошто виолината ја одбрав? Зошто ја одбрав? Тоа е интересно, да. Епе, будете знае интересни прашања да поставим. Зошто одбрав? Јас колку што знам... Чеки,
Кажи. Да, па мислам дека не е Сандра многу не е срамежлива. Да, па добро и она доаѓа така и сестра исто знам дека учеше порано. Таа живее во Барселона. Незиниот дзет е концертмајстор на Лицеото во Барселона. Да, значи тоа е баш онака музичар од многу висок ранг. И така практично во тие кругови кога е човек си автоматски си се пренасочува таму каде што е. Да. Добро, е, ние денеска бевме во убави кругови, овде кај нас, Утринска на Телма. Се надевам дека и вие да ги почувствувавте нашите позитивни вибрации. Благодариме за ништо, дами, се гледаме со вас во петок, во 20 часот, уште едно подсетување во рамки на фестивалот, каде што настапуваат исклучиво македонски женски музичари, музичарки. Ке ги погледнеме дамите од Trinity Strings, Марта, Ирена и Александра. И нивниот настап е во 20 часот, не го пропуштете. Да, благодариме за тоа што денеска бевте заедно со нас. Имајте убав настап, убав концерт, па се гледаме во следна прилика. Хала.